Денот на шегата кај децата најубавиот ден во годината. Тие на тој ден се представуваат во најдоброто светло, односно се маскираат во милените ликови од нивните цртани. На тој ден сите дечиња се срекни и весели и се представуваат со интересни песни. Во Кучани тој настан се реализираше во градскиот парк на летната сцена. Маските зад кои се криете, јунаците кои ги презентирате, ја кажуваат вашата инвентивност, имагинација, поддршката од вашите родители, поддршката од вашите наставници, а во исто време ја искажува и радоста и среќата која носите во себе. Затоа денешниот ден нека биде можност да ја ширите таа радост и среќа кај сите повозрастни и ваши пријатели и блиски. И сакам да ви ветам дека Општина Кочани ќе дава сериозна и континуирана поддршка во вашите идеи, во оваквите настани, но ве повикувам да бидете со вашата енергија, со вашата среќа и радост, да бидете добри деца, успешни ученици, а понатаму и успешни граѓани на Општина Кочани. Радувајте се на денешниот ден, уживајте во настанот. Градоначалникот Папазов е дециден дека Општината постојано ќе дава поддршка во идеите и настаните на децата, затоа што децата се мотивот на едно општество и постојано треба да бидат исполнети и успешни ученици, а воедно и успешни граѓани на Општината.